ја предводи владината делегација во кој се и министрите Оливер Спасовски, Јагода Шахпаска, Благој Бочварски и Насер Нуредини. 11. октомври представува камен темелник на македонската државност. Со серија вооружени акции во Прилеп и во Куманово на овој ден во 1941 година бил означен почетокот на борбата против фашизмот за конечно ослободување на Македонија. Почеток на борбата е продолжување на слободарските традиции на македонскиот народ, почнати со Карпошовото, Разловечкото, Кресненското, со Илинденското востание, но и со напорите за социјално и национално ослободување вложени во Балканските војни и во Првата светска војна. Северна Македонија треба да се гордее со фактот што самостојно се избори за својата слобода од првите партизански одреди која почна борбата. Почитувани, во следниве минути ве поканувам заедно да ја проследиме програмата, овој пат нешто поскратена од вообичаено поради заштитните мерки од пандемијата од COVID-19.
Почитувани гости, драги граѓани на Република Северна Македонија. Добре дојдовте на празнувањето на 11. октомври, денот на Народното востание на македонскиот народ, кој оваа година го празнуваме под мотото «Секогаш слободни». Пред нас е чествувањето на денот кој е симбол на големата народно-ослободителна борба, симбол и на големата победа на вредностите, слобода и човечко достоинство. Во чест на паднатите борци, денешната програма за одбележување на празникот 11. октомври, денот на Народното востание, традиционално почнува со положување на цвеќе на спомен Костурницата. Прва делегација која ќе положи цвеќе на спомен Костурницата е делегацијата на Сојузот на борците од НОВ. Во продолжение ја поканувам и делегацијата на владата на Република Северна Македонија, што ја предводи премиерот, господинот Зоран Заев, да ги поведе и останатите делегации за положување свежо цвеќе тука на спомен Костурницата во чест на паднатите борци. Како дел од државниот врв, свежо цвеќе положуваат и делегациите на председателот, собранието и армијата на Република Северна Македонија. Официјалните делегации завршуваат со домакините, делегацијата на општина Куманово.
Почитувани гледачи на Македонската радио телевизија, во тек е преносот кој го следите од чествувањето на 79 годишнината од денот на македонското народно востание. 11 октомври се чествува во целата држава. Венци со цвеќе беа положени и во Прилеп, а ќе бидат положени и во Скопје. Пред малку реков дека 11 октомври представува камен темелник на македонската држава. Народно ослободителната војска на Македонија на крајот од 4-годишната војна прерасна во добро организирана 110.000 армија со воени формации од највисок ранг како корпуси и дивизии. Одлуките на првото заседание на АСНОМ во 1944 година представуваа крај на Втората светска војна. Со нив се оживотворени повеќе вековните идеали за основање на македонска држава. 11. октомври е ден на од македонската историја, кој не само што е символ на македонската борба за слобода, туку е и ден кога е поставен еден од темелите на македонската државност. На овој ден им оддаваме почит на сите учесници во вооруженото антифашистичко и народно-ослободително востание. Наша должност останува да го чуваме она за што тие го дадоа својот живот. Нашата историја не мотивира да чекориме напред, да веруваме во себе. Со одлуката да пристапи кон антифашистичката коалиција, Македонија застана на страна на прогресивното човештво, а против фашизмот како најтемна идеологија од современата историја и најсилна негација на општо цивилизациските и демократските вредности. Овдека пред спомен Костурницата во Куманово се уште трае положувањето на цвеќе и венци од страна на голем број делегации. Тука се присутни делегациите на, ајде да го наречам како општина домаќин Куманово, потоа владината делегација предводена од премиерот Зоран Заев, потоа делегација на борците, на генералштабот, на армијата. И во овој момент започнува и официјалниот дел на програмата. Гости, да проследиме. Прилеп, дипломатскиот кор и парламентарните политички партии. Во продолжение, почитувани присутни, ве поканувам да ја дадеме почит на државната химна. Нарнес над Македонија се
Почитувани дами и господа, следуваат обраќањата во чест на празникот 11 октомври, денот на народното востание, кој го славиме и како празник на државотворниот капацитет на македонскиот народ и на сите други народи што учествуваа во процесот на изградба на самостојна, суверена и слободна држава. На почетокот го поканувам градоначалникот на општина Куманово, господинот Максим Димитриевски. Повелете. Почитувам председател на владата на Република Северна Македонија, господине Зоран Заев, почитувани членови на владата, почитувани представници од собранието на Република Северна Македонија, почитувани борци од Народно-ослободителната војна, почитуван колега градоначалник од општина Прилеп, град Херој, почитувани дами и господа, ваши екселенции. Живееме во време на многу неизвестности. Никој не ни предпоставуваше дека ќе се соочуваме со здравствена криза, дека нашиот живот нема повеќе да биде ист како порано, но сепак се привикнуваме на реалност. Се прашувате зашто започнав со ковид кризата? Зашто започнав на овој начин? Одговорот е еден. Животот е постојана борба. Во животот имаме предизвици кои не принудуваат да одиме чекор понапред и да се бориме, да не се предаваме лесно. Таа борба со неизвестноста ни покажува колку сме силни. Ние имаме само еден избор, да ја победиме заедно пандемијата. Исто како што нашите предци пред 79 години од оваа востаничко Куманово ја започнале битката за која знаеле дека имаат само еден избор, а тоа е ослободување од фашизмот. И тогаш нашите предци не беа сами. Тогаш заедно со нас се одважи и Прилеп, а потоа не следеа и сите останати во Македонија. Знаеле дека без востание нема да има промена. Денеска ја славиме таа промена, тој крик за подобро утре. Ако таа борба е пример за истрајност и државност, денес потврдуваме дека со промена можни се подобри денови. Нашиот народ знае да процени и да оцени што за него е најдобра солуција, кој мисли добро, а кој не на државните интереси. Секоја битка е едно ново искуство каде секој од нас извлекува некаква поука. Дали станува збор за борба со невидлив непријател, како што е ковидот, дали станува збор за борба со криминалот, или пак борба за слобода. Ние од пред 79 години извлековме поука дека борбата за слобода е приоритет на овој народ. Нема ништо поважно од слободата, од можноста да се живее живот како што посакуваш без никакви ограничувања. Но таа слобода никогаш не доаѓала на лесен начин. Секогаш биле потребни битки за да се добие истата. Таква битка водеме и пред 4 години, кога покажаме дека нема ништо поважно од тоа да се биде слободен во собствената земја. Почнаме битка со криминалот, што се уште трае. Битка со нееднаквоста во обштеството, тргнаме и од собствените редови, како пример дека нема отстапки во градењето на правна и слободна држава. Може би не сме секогаш успешни во се, но затоа одиме чекор по чекор да ја поправиме нашата реалност. Првата пушка на 11 октомври била почеток на менување на една реалност. Денеска денот ја покажува нашата храброст како народ и денеска е денот кога оддаваме почит на оние кои ги дадоа своите животи за поставување на темелите на нашата држава. Да не заборавиме дека токму поради нив и денес живееме во слободна и независна држава.
Наша одговорност на сите Кумановчани, но и на сите граѓани на Македонија е да одаваме почит кон храбрите борци, со тоа што ќе ја чуваме и негуваме државата. Но во исто време и ќе продолжиме да ги градиме темелите кои беа поставени пред многу години за нашата државност, затоа што Македонија е се што има. Низ изминатите 79 години преживеавме многу подеми и падови, но знаеме да стремиме гордо и исправено кон нови победи. Покажавме истрајност, одејќи по вистинскиот пат. Премрежијата низ кои поминаме покажаа дека на македонскиот народ и сите припадници на етничките заедници, албанците, турците, ромите, власите, србите и сите оние кои што живеат на ова тло, им е потребна сплотеност и единство. Различности помеѓу нас како поединци постоеле и ќе постојат. Ги обединуваме тие различности во една заедничка цел. Да продолжиме да ја градиме нашата држава во демократска, современа, правна и економски развиена. Држава која креира еднакви можности за сите нејзини граѓани. Единство во зачувување на онаа што го имаме, но и единство во градење на иднината за нашата држава. Иднина која ќе нуди просперитет, раст и развој, позитивни политики, слобода, можности за секој еден граѓанин. Иднина во која нашите поколенија ќе останат тука. Млади, иднината останува на вас. Нашите заложби се дом и иднина за сите. Заеднички го чекориме патот кон подобра и просперитетна Република Северна Македонија, членка на НАТО и Европската Унија, пријател на сите држави во светот. Само така можеме да го негуваме аманетот оставен од нашите предци. И за крај, дозволете ми уште еднаш да им одадам почит на сите револуционери и борци кои го дадоа својот живот во антифашистичкото востание и народно-ослободителната војна. На оние кои ги поставија темелите на македонската држава и македонскиот народ. Во тој период се поставени црвените линии за постоење на македонска држава, народ, јазик, кои што важеле тогаш, а важат и денеска. Нивниот континуитет на национална борба се темели на Илинден, Асном и референдумот од 91 година, кога Македонија стана независна држава и го оствари вековниот сон на македонскиот народ и сите народи кои што живеат на овие простори. Нека ни е честит овој голем ден, 11 октомври, денот на народно-ослободителното постание. Ви благодарам. Господине Димитриевски, ви благодарам за вашето обраќање. Во продолжение, почитувани присутни, следува обраќањето на председателот на владата на Република Северна Македонија, господинот Зоран Заев. Повелете. Почитувани граѓанки и граѓани, почитувани членови на Сојузот на борците, почитувани представници на владата, почитувани припадници на армијата, почитувани екселенции и представници на дипломатскиот кор, почитуван градоначалник на Куманово, градоначалник на Прилеп, почитувани советници од општина Куманово, други представници на локалните самоуправи од Република Северна Македонија, почитувани представници на медиумите. На денешен ден, 11 октомври, денот на Народното востание, нашите сограѓани во Куманово и Прилеп се одважија и презедоа акции со кои го означија почетокот на сенародната борба за слобода и правда и во триумфот на победата го остварија вековниот сон, собствената и заслужена државност. Со овој голем историски чин започна и впишувањето македонската држава на мапата на народите на светот. Патот на македонската држава е проследен со борба против сите форми на фашизам, репресии и неправда. Но
и со постојан стремеж за слобода, правда и еднаквост за сите чесни и добронамерни граѓани без разлика на пол, вера, убедување и народност, водени од желба за подобар живот. Денеска стоиме тука во Куманово, во градот Херој, горди, со кренати глави, чувајки го заветот на нашите државотворци. Поради храбрите борци на народно-слободителната борба, денес сите ние имаме патриотска должност да се обединиме во создавањето на едно праведно општество. Почитувани, во темелот на македонската државност се вградени заложбите, напорите и саможртвата на огромен број генерации. Генерации на борци кои не се штедеа себе си, ниту својата младост и своите животи. Благодарение на овој самопрегор, денес Република Северна Македонија е меѓународно призната држава со собствена армија, со државна валута и со сите постулати на државност. Нашето место во Обединетите нации е кристална и недвосмислена потврда за македонскиот јазик и за македонскиот идентитет. Македонскиот јазик се користи слободно секаде, во сите меѓународни институции, активности и настани, во европските институции, во Брисел и во Страсбург. Одбележувањето на ваквите денови е најсилниот подсетник за начелата и вредностите кои не смееме да ги заборавиме, но и за патот по кој треба да продолжиме. Тука е европскиот пат, патот кон демократските вредности. Патокас, кој уште во самиот почеток на независната македонска државност, граѓаните недвосмислено го посочија. Почитувани, нашиот повик, борбата на сегашните генерации, е да обезбедиме развиена, безбедна и силно меѓународно интегрирана држава, во која младите ќе имаат просперитетна иднина. Токму затоа, досега приоритетите ги насочувавме на надворешен план. Со упорност и одважност ги постигнавме договорот за добрососедство, пријателство и соработка со Бугарија, договорот од Преспа со Грција, со кој по децениско заостанување Северна Македонија направи пробив на меѓународен план. Сето ова се реализираше првенствено низ полноправното членство на нашата држава во НАТО и со утврдувањето на почеток за преговори со Европската Унија, како и на изградењето на партнерски однос со сите наши соседи. Благодарение на овие договори, Северна Македонија од држава оставена на маргините се претвори во активен чинител на меѓународната сцена. Денес, нашата држава е ценет и посакуван партнер. Успешна приказна која започна да го менува наративот на целиот Балкан. Соседите денес ни се сојузници и силни подржувачи на меѓународен план. Ова е од исклучително значење токму сега во пандемијата на COVID-19, кога со сите држави од соседството, Бугарија, Србија, Косово, Албанија и Грција, секојдневно заедно соработуваме во справување со кризата. Како дел од моќното НАТО семејство, како неизоставен дел од безбедносниот штит на најмоќниот воен сојуз во светот, нашата држава стана фактор за стабилност во регионот, извозник на безбедност. Членството во НАТО ја редефинираше нашата улога на меѓународната безбедносна арена и не овозможи активно да учествуваме во широк спектар на безбедносни мисии за колективна одбрана. Ги зацементиравме основите за зголемена стабилност и просперитет на нашата држава. Со членството во НАТО не сме повеќе сами. Северна Македонија никогаш повеќе нема да биде ставена под прашалник, ниту изолирана од светот. Почитувани, секоја генерација е должна да го понесе својот дел од товарот во борбата за правда и праведно општество. Пред 3 години дома се соочивме
со задушени демократски процеси, узурпирани институции, поларизирани меѓуетнички и меѓучовечки односи со еден збор заробена држава. Држава која беше раководена од режим и во кој стратешките цели и правдата беа заменети со интересите на партија. Покажавме дека знаеме и дека имаме волја да ги решаваме горливите проблеми. Граѓаните не ја дадоа до вербата за нов 4-годишен мандат со јасна и недвосмислена порака за правда. Бидејќи мирот не се остварува само и исклучиво тогаш кога нема конфликти и тензии, туку тогаш кога е максимално присутна правдата и владење на правото. Почитувани, доаѓа време на ред, правда и дисциплина. Новата влада започна бескомпромисна борба против корупцијата и криминалот на сите нивоа. Никој не е над законот. Кој не сака да го почитува законот, ќе се соочи со законот. Патот на правдата понекогаш знае да биде бавен, но покажавме дека знаеме и можеме да се движиме во таа насока. И од овој пат враќање нема. Како влада, ќе бидеме партнер на сите чинители во законодавната, извршната и судската власт. Но и граѓанското општество, медиумите и групите од интерес, кои сакаат да придонесат кон градење на систем на правдата, што ќе им служи на граѓаните. Почитувани, светот го очекува неизвестна есен во која ќе се соочиме со многу предизвици. Борбата со пандемијата продолжува и ќе се вжештува. Ова секогаш мора да ни биде првата мисија при будење, додека не ја извојуваме и оваа битка со овој невидлив непријател. Но, како и светот, така и ние, ќе се справиме само ако сме здружени и ако ги почитуваме мерките. Токму затоа од ова место на непокор и стремеж за слобода, сакам да испратам порака. Ова важи за сите, без исклучок. Ова е нашата битка денес. Имаме невидлив непријател со кој очекувам да се избориме заедно. Институциите и граѓаните заедно. Почитувани, освен грижата да се зачува здравието на граѓаните, во текот на оваа криза водиме борба за зачувување на секое работно место. Со антикризни мерки се обезбедени екзистенцијата за голем број граѓани. Се зачуваа работните места и се одржува кондицијата на економијата. Особено се води грижа за ранливите категории граѓани и најпогодените економски сектори. Со тоа да обезбедуваме моќен рестарт и враќање на патеките на раст кои ги имавме пред кризата, предизвикана од пандемијата. Почитувани, нашата земја од заборавен патник на слепиот балкански коловоз ја поставивме на шините кои водат кон македонска европеизација. Имаме признание од меѓународната заедница за напорите кои ги вложуваме и резултатите во областите на фундаменталните вредности, избори, владење на правото, судството и борбата против корупцијата, од кој може да се заклучи дека земјата е на добар пат и треба да продолжи со имплементација на веќе донесените закони и постоечки механизми. Затоа ве повикувам сите да се приклучите и да дадеме свој придонес и белек. Имаме овде многу работа. Во граѓаните гледаме коректив, но и партнер. Следете ја нашата работа и испраќајте гласни, конструктивни и аргументирани забелешки. Ние, како и досега, ќе го слушаме вашиот глас, ќе ги следиме вашите потреби, почитувани граѓани. Сега, кога се соочуваме со неголемата светска криза во новиот век, предизвикана од COVID-19, водиме битка и со една од најопасните појави на новото време, феноменот на лажните вести. Појава која, за жал, некогаш е убиствена, колку и самиот вирус. Во таа насока ги повикувам сите, ја повикувам и опозицијата,
да ги напуштиме тесноградите партиски интереси и да покажеме државничко однесување. Македонската државност е изнедрена од борбата за правда и еднаквост. Наеднакви граѓани кои заедно се посилни и може да ги совладат сите предизвици. Денес, кога имаме признаена држава со сите нишани, ни се отвара неповторлива можност самоуверено заедно да зачекориме по европскиот пат. Ве уверувам, тоа е шанса која нема да ја пропуштиме. Нека ни е честит и вековит 11 октомври, денот на народното востание. Господине Заев, ви благодарам и вам за обраќањето и тука, почитувани присутни, дами и господа, го заокружуваме овој официјален дел од честувањето на празникот 11 октомври, денот на народното востание. Нека ни е честит и вековит празникот. Почитувани го проследивте чествувањето на 11 октомври од спомен Костурницата во Куманово, каде поради пандемијата на ковид програмата е нешто скратена. Голем број делегации положија венци со цвекиња, а пред присутните се покрај градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски се обрати премиерот Зоран Заев. Тој, како што истакна со преземените акции на 11 октомври и почетокот на всенародната борба за слобода и правда, се остварува сонот за собствена заслужена државност. Заев се осврна и на актуелните случувања, договорите со Бугарија, Грција, членството во НАТО. Денеска, посочи премиерот, имаме признаена држава и ни се отвора можноста самоуверено да зачекориме по европскиот пат. Тука завршува и преносот на македонската радио телевизија. Почитувани, честит празник и останете во добро здравје, ви посакува екипата која го реализираше денешниот пренос. Како да не? За каменица ќе се отирам, што ти е да не? Не е да капе, да вола.